Во каква земја сакаме да живееме? Во земја во која сите имаат право на живот или во земја со режим и насилство? Во земја со задоволни земјоделци или со напуштени полиња? Со себично владеење или со парите кај нас граѓаните? Со упропастено здравство и незадоволни здравствени работници или со повисоки плати во здравството и реновирани болници? Со луксузирање на функционерите или со инвестирање во луѓето? Со кавги или со пријателски подадена рака? Со слобода на говор наместо со говор на омраза? Или нови работни места наспрема невработеност? Со стабилност или немир? Сами или заедно со светот? Со поглед кон иднината или со антиквизација? Оваа земја се сака со љубов, а не со омраза. Покажавме дека можеме да живееме во земја со европска иднина, рамо до рамо со најсилните држави. Заедно постигнавме многу. Можеме уште повеќе, уште подобро. Заокружи број 3. Социјалдемократски сојуз на Македонија.